Земјоделците треба да внимаваат на пламеница на зелката, советуваат агрономите. Болеста која се појавува во овој период е штетна не само за зелката, туку и за доматите, а симптомите се јавуваат на листот, плодот и стеблото, при што доаѓа до нивно брзо пропагање, кое подоцна резултира со умирање на целото растение. Иако тешко се лечи, агрономите велат дека постои решение и за овој проблем. Погрешно е мислењето на земјоделците дека исти болести и исти штетници ги напаѓаат сите растенија. Во овој период, ако се зборува за пролетната зелка, земјоделците најчесто треба да внимаваат на пламеницата на зелката, заради тоа што веќе е појавена во струмичкиот регион, уште во расадничкото производство, па и сега си ја однесува на нива. Најчесто ја грешат, мислат дека зелката не фаќа пламеница. Тоа е еден од проблемите. Хемиски се решава, малце потешко, меѓутоа постојат средства за решавање на овој проблем и актуелни се болестите на доматите. Нив ги има повеќе. Присуството на голем процент на влага и сончевото време кое ја подига температурата во оранжериите се причина за појава на голем број штетници и болести на растенијата, велат агрономите. Во тој случај постојат алтернативни решења за заштита на растенијата. Постојат и алтернативни мерки, со тоа што се уште не сме спремни до душа, меѓутоа алтернативни мерки во контрола на релативната влажност на воздухот и дезинфекција на самата алати, сакси што ги користат, користење на средства за дезинфекција на самите оранжери кај што се произведува расадот. Така да постојат повеќе мерки за заштита на расадот, меѓутоа не треба да биде хемиската заштита примарната заштита во расадничкото производство, туку таа треба да служи како коректура на добрата агрономска пракса, што се вика, кога ќе ни биде све дезинфицирано, кога нема да имаме големи ризици од контаминација на самите алатки, на самите сакси, на самите оранжери, тогаш хемиската заштита дури некој пат е и непотребна. За да ги заштитат растенијата од болести и штетници, земјоделците треба да го користат она хемиско средство кое најмногу одговара на патогенот кој се појавил при расадопроизводството. Доколку не се сигурни за која болест станува збор, агрономите советуваат да се побара мислење од стручни лица, кои ќе ја дадат вистинската терапија за болеста на растението.